Злато за каратистите на Битолскиот универзитет на шестото поред Европско универзитетско првенство во карате што се одржа во Будимпешта. Ова е историски успех за нашиот универзитет, кој што е направен на историски план, изјави ректорот Златко Жовглев. До сега ова е највисоко достигање на спортски план, колку што сум информиран на нашиот универзитет, посебно во оваа област, значи во област на каратето. Ние сме среќни што дадовме поддршка на тимот кој не представуваше и сакам да се заблагодарам на сите мои соработници кои покажаја разбирање за поддршката што ја даваме за нив, почнувајќи од проекторите, генералниот секретар, сите раководители други, деканите, затоа што тоа се средства од студентите, за студентите кои што го представуваат нашиот универзитет. На годинешното првенство во категориите кати и борби учествуваа вкупно 127 универзитети од 27 земји во Европа. Екипата беше предводена од Елизабета и Златко Димовски, а за да го постигнат овој успех многу им помогна и Марјан Јанчевски од Битолскиот универзитет. Македонија настапи со 4 универзитети, а Универзитетот Климент Охридски од Битола настапи со 5 надпреварувачи. Трите девојки и две момчиња, Борче Петковски во категорија борби и Даниел Петковски во категорија кати, кои во своите категории дадоа максимум и добро е представија нашата држава. Се засилуваме со уште две надпреварувачки, доста добри, квалитетни репрезентативки на Македонија во своите категории. Овој резултат на овој ката тим ќе придонеси да овој тим ќе да биде избран за најдобар женски тим во Македонија при изборот на спортисти и доделување на спортски Оскар ова година. Затоа што, колку што знам јас, ова година во ниједен спорт нема женска екипа со оваков резултат. Ова е ката тимо и официјалниот ката тим на Македонија сениорски, кој што има, како јуниори, имаја медаља од светско првенство од 2007 година. И тоа ректорот го препозна дека имаме стварно квалитетни надпреварувачи и ете со, како е она изреката, со квалитет и памет и ум и заеднички спој на една генерална генерација на ваши студенти и со помош на вашиот универзитет ние успеавме да постигнеме ваков резултат. Поликсенија Јовановска, видно возбудена од постигнатиот успех, второ место од преку 30 каратистки во Европа, изрази голема благодарност до ректорот Жоглев и своите тренери. Ану да се заблагодариме кај господинот Жоглев за помошта која што ни ја даде да настапиме на тоа европско првенство. Ние возвративме со максимумот, дадовме се што можевме на татамито, го освоивме златниот медал и еден сребрен медал и со тоа ги оправдавме очекувањата на нашите тренери и кај господинот Жоглев. Како стимул за војдни на ректорот Жоглев најави дека каратистите ќе бидат парично наградени за да постигнат уште поголеми успеси на следното светско првенство, кое што ќе се одржи следната година. Yeah!
Во се запира бе ова?